изминатиот период, а особено во текот на вчерашниот ден, лидерот на опозицијската вмро ДПМН Христијан Мицковски изјави дека тој и неговата политичка партија имаат контакти и индикативни понуди од фирми кои што можат да достават мазут и природен газ со којшто државата ќе заштеди 300 милиони евра. Секоја понуда која што е пристигната и е во насока за подобрување на енергетската криза е добре дојден. Токму затоа ја користам приликата јавно да го повикам Христијан Мицковски денеска веднаш да ги исконтактира тие компании од кои што има индикативни понуди и за кои што кажа дека имаат важност од една недела. Истите тие компании во текот на следните неколку денови, но не подосно среда, да достават официјални понуди до акционерското друштво ЕСМ. Понудите треба да содржат технички карактеристики на енергенсот кој што го нудат, значи на мазутот или природниот газ, да ги имаат потребните сертификати, да ги имаат сите потребни лиценци, да ги имаат обезбедено количините кои што ни се потребни, а тоа се 250.000 тони мазут и 250 милиони нормални метри кубни газ да имаат договори со добавувачите, да имаат обезбедено логистика и транспорт на енергенциите до производните капацитети, тоа значи мазутот да се достави до Тец Неготино, Битола и Рек Осломе, а природниот газ да се достави до Тето и топланите во Скопје, да има и динамика на испорака согласно производниот план на АДСМА и на крајот да ги имаат обезбедено банкарските гаранции, Едната за сериозност на доставената понуда, а втората за квалитетно извршување на постигнатите договори. Впрочем, ова се критериуми и услови кои што и досега се барале во сите јавни набавки на овие енергенси. Доколку е ментално пристигна двакви понуди во АДСМ, комплетни како што напоменавме, истите согласно Законот за јавни набавки на енергенси веднаш ќе бидат разгледани од комисијата за јавни набавки на АДСМ. Доколку евентуално пристигнатите понуди ги исполнуваат овие критериуми, доколку овие понуди по препорака на Христија Мицковски имаат најниски цени и доколку тие цени, како што кажа вчера, ќе донесат бенефит на државата и наедсам до 300 милиони евра, ние веднаш со тие компани ќе случиме договори за испорака на овие енергенси за грајната сезона која што престои. Доколку пак во наредниот период очекуван период, не пристигнат вакви понуди по препорака на Христија Мицковски, дополнително ќе известиме јавноста за текот и исходот на постапката која што имаме спроведено.